Ќе има контрареплика. По однос на репликата, само две забелешки. Прво, јас не го споменав само 2017 година како параметар, индексот за борба против корупција, туку споменав и други години. Република Македонија на истиот индекс за перцепција во борбата против корупцијата 2013 година била рангирана на 67-то место. И Република Македонија 2014 година била рангирана на 64-то место. Денеска Република Македонија е на многу ниското 107-мо место заедно со Етиопија и Виетнам. И онаа работа следна што сакав да ја додадам. Точно е, се согласувам дека во сите држави постои одреден вид на корупција, но ние гледаме дека кај нас непостоењето на антикорупциска комисија го злоупотребува државата, односно власта. Фондот за иновации додели толку грантови, каде што дел од грантовите беа доделени на фирми кои што чисто сопственици се или министри, или па ќерки или синови на советници во владата. Тоа е класичен пример за корупција или за конфликт на интереси. Благодарам.